Да се подобри системот на извршување на судските одлуки и да се афирмира професијата извршител, потенцира Европската комисија во последните извештаи за напредокот на Република Македонија во евроинтегративниот процес. На оваа тема на Правниот факултет на Државниот универзитет во Тетово се одржи јавна дебата. Одбравме ова место, имајќи предвид дека процентот на реализација на извршувањето е добар и во Западна Македонија, и во другите делови, ако така ги двоиме, но афирмацијата е потребна и ќе продолжиме во сите универзитети, во сите институции кај што е потребно. Со ова уште еднаш ја покажуваме нашата цврста волја за продолжување на сите активности кои се поврзани со диалогот со Европската Унија. Должноста извршител е самостојна дејност на лице кое врши јавни, законски утврдени овластувања. Примената на законот на извршување во Македонија започна во 2006 година. Со цел подобрување на функционирањето во извршување, досега беа направени осум измени во законот. Во подрачјето на Основниот суд во Тетово моментално има пет извршители, заедно со мене. Како понова институција, би рекол, за 6-7 години веќе можеме да зборуваме, се јавуваат објективни проблеми, афирмацијата на институцијата извршител, мислам дека ипак треба да се води една поширока кампања, да не се гледа извршителот, кажано со потежок збор, као непријател на странката, но извршителот е као ангажиран и као постапува по предлог, по барање на доверителот и треба да спроведе, да извршува конкретна правосилна судска одлука. Проблемите се јавуваат во однос на, ипак извршителите, иако постапуваат доста ефикасно и многу се поефикасни во споредба со судовите кои постапија по извршните предмети, ипак се јавуваат одредени проблеми, се јавуваат во смисла што прво е општата сиромаштија во општеството. Тој дел се осеќа. Често пати се случуваат блокирањи сметки на должниците и други проблеми кои се јавуваат на терен во смисла на тоа дека во меѓувреме должникот го отуѓил предметот, побарувањето не може да се реализира, али без оглед на овие предмети, на овие проблеми, извршителите доста ефикасно се справуваат со предизвикот на функцијата. Кампањата за афирмација на должноста извршител опфаќа активности за промоција по сите правни факултети во Македонија.